Афера со лични карти. Дали МВР фалсификувало исправи? Правдата во Македонија на тест. 12 години министер Албанец, реформи нема. Болницата Козле затворена. Дали проблемот е во албанскиот јазик? Приведени 13 девојки. Најголем дел од нив од Србија и Албанија. Можно е распаѓање на Обединетото кралство. За или против останување во Европската унија. Уапсена французинка. Сакала да се разнесе со лажен стомак. 70 часа под урнатини. 19 годишно момче останало живо. Добро вечер, информативен магазин на ТВ21. Министерството за внатрешни работи и јавното обвинителство излегоа во јавноста со нивни верзии за истрагата за аферата со фалсификуваните лични карти. Обвинителството вели дека им се потребни 2 месеци за анализа на собраните докази, додека министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски изјави дека во времето на Јанкуловска на нелегален начин се издавале лични карти на граѓани од Пустец. Аферата за фалсификуваните лични карти денес беше во центарот на вниманието, бидејќи се објавија податоци, но беа изнесени контрадикторни изјави од некои институции. Од основното јавно обвинителство изјавија дека освен фалсификуваните лични карти и други документи, во текот на полициската акција спроведена минатата недела, пронајдени се и десетици илјади прислушувани телефонски разговори. Јавниот обвинител Јован Цветановски рече дека пронајдените материјали од претресите одговараат со доказите доставени од неделникот Фокус, кој го објави досието на фалсификуваните лични карти. При извршени претреси на станови на осумничаното лице З.Б. и други лица пронајдени се голем број на образци за патни исправи, возачки дозволи, лични карти и други документи за подготковка на невистината документација. Исто така, пронајдени се машини и опрема, и тоа преси, секачи и компјутерска опрема за изготвување на фалсификувана документација. Добиени се и привични известувања од овластените лица за содржината на пронајдените податоци во компјутерите, во кои меѓу другото се наведува дека постојат и фајлови на десетици илјади телефонски разговори. Со нови податоци излезе министерот за внатрешни Оливер Спасовски, кој рече дека по направените анализи, констатирано е дека во времето кога министерка беше Јанкуловска, се издадени фалсификувани лични карти. Тој како примери ги издвои издадените лични карти за 22 лица од Пустец, Албанија, иако тие немале пријавено место на живење. Едно лице, од вкупно 22 за кои истражихме, воопшто не поседува лична карта, а постои во избирачкиот список, што значи дека гласа. Еве го, изводот од избирачкиот список. На сите останати 21 лица, од страна на службите во МВР, им били издадени лични карти, иако немале документ каде живеат, односно немале решение за живеалиште. МВР, начело со Гордана Јанкуловска, издавало и печатало незаконски лични карти, со што незаконски овозможиле лица кои немале право да гласат, да гласат. Со соопштение се огласи премиерот Никола Груевски. Според него мора да се истражат сите безбедносни аспекти на овој случај. Во соопштението се вели. Мора да се истражи и објави како конструирани снимки и фалсификати произведени во фабриката за афери завршувале во соседни земји. Кој тоа правил трговија со овие работи? Тоа не само што има и други квалификации, туку е и класично антидржавно однесување против Република Македонија и незините граѓани. И ова не може да се оправда со невешти изјави и интервјуа на лица од опозицијата, кои служат само за прикажување на лажна самодоверба. Ова има две цели. Прво, продолжување на агонијата и деструкцијата која опозицијата ја стимулира. Тие се надеваат и само залажуваат дека добиваат, иако за секој разумен е јасно дека катастрофално губат. И второ, одложување на изборите. Тие од избори се плашат многу. Од јавното обвинителство вела дека им се потребни 2 месеци за да ја направат целосната анализа на доказите кои ги собрале за аферата со фалсификуваните лични карти.
Опозицијската СДСМ се согласи со соопштение во кое бара јавното обвинителство да спроведе професионална законска истрага и да утврди кои и со каква цел фалсификувал лични карти. Во соопштението воедно се вели дека основното јавно обвинителство со месеци молчеше кога, како што велат, се објавуваа разговорите во рамки на проектот Вистината за Македонија, кој што покажа сериозен криминал, корупција и злоупотреба на институциите од страна на Никола Груевски и неговите соработници. Од владеачката ВМРО-ДПМНЕ возврати. Велат секогаш кога опозицијската СДСМ е фатена на дело, започнува да бега и манипулира. Од ВМРО-ДПМНЕ преку соопштение порачаа дека ЗАЕФ и СДСМ мора и да сносат одговорност, мора да одговорат на јавноста како 70.000 од вкупно 600.000 нелегално стекнати прислушувани разговори се нашле во рацете на нивни членови, познати криминалци со кои раководството на СДСМ било во постојан контакт. Дополнителниот заменик министер за земјоделство Љупчо Николовски откри фалсификуван договор за наем на земјиште од 35 хектари во селото Брод, општина Новаци. Ту побара оставка на актуелниот министер за земјоделство Михаил Цветков. Од кабинетот на министерот ги демантира изјавите на Николовски. Заменик министерот за земјоделство Љупчо Николовски го обвини министерот Михаил Цветков за фалсификат договор за давање под кирија на краток рок на земјиште од 35 хектари во селото Брод, општина Новаци. Еве го договорот за краткорочен закуп на 35 хектари земја која прво ја добива таткото на председателот на општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ и актуелен председател на Советот на општина Новаци Димитрија Мицевски, а потоа со фалсификат. Буквално со бришење и тоа со коректор на неговото име е напишано името на неговиот син Пец. Заменик министерот Николовски како доказ го објави договорот за кирија и имотната евиденција на земјиштето од 1999 година и листа на податоците. Праша како е можно да се раководи едно земјиште без договор. На ова реагираше и канцеларијата на министерот за земјоделство Михаил Цветков, во кој пишува дека Николовски ја злоупотребува функцијата и изнесува тотални невистини. Во реакцијата пишува дека во согласност со надлежноста на Државниот инспекторат за земјоделство, за повеќе случаи има веќе судски постапки и според нив од 1998 година, откако е подпишан договорот за земјиштето, се досега се подпишани 7.000 договори за употреба на државните земјишта. Обвиненијата за злоупотреби во ова министерство почна кога Љупчо Николовски од СДСМ ја презеде одговорноста како заменик министер во преодната влада. Основниот суд Скопје 1 соопшти дека на две лица приведени во акцијата геодети им одреди мерка притвор. Тие се осомничени за сторени кривични дела, примање подкуп и злоупотреба на службената положба и овластување. На останатите лица приведени во акцијата одреден има домашен притвор. Инаку финансиската полиција вчера уапси 19 вработени во скопскиот катастар кои со малверзација успеале да присвојат имот вреден 5 милиони евра. Уапсени се собственик на приватна геодетска фирма од Скопје и 7 лица кои незаконски се стекнале со недвижен имот. Измамата била откриена по пријава од катастарот дека при контрола на предметите имало незаконски префрлања на имот. ТВ-21 продолжува да ја следи ситуацијата на мајката од Подградец, омажена во Кавадарци. Денеска во итна постапка заврши судското ручиште за разводот помеѓу Назмие и Маријан поради социјални причини. Детето му припадна на мажот. Телевизија 21 одблизу го следи патешествието на 25-годишната Назми од Поградец, Албанија, која 3 години е омажена за Маријан. Судот во Кавадарци одлучи нивното дете да му припадне на Маријан, бидејќи Назми не ги исполнува социјалните услови, односно нема основни финансиски примања и постојано место на живење. Денеска се одржа судско рочиште за развод, а се очекува идната недела да се донесе одлука за разводот помеѓу Маријан и Назмие. Од август месец, Маријан има поднесено барање за развод до судот без нејзино сознание. Назмие е загрижена за ситуацијата која ја доживува тешко и вели дека не може да се оддели од нејзиното двогодишно дете. Маријан ми рече дека детето не ти го оставам. Тоа ќе биде со мене. Воопшто не се чувствувам добро. Не знам што ќе сторам. Но јас без детето никаде не одам.
Незиниот сопруг Маријан Донев не одговараше на прашањето зошто се разведува од неговата жена. На адвокатот на Донев не му се допадна присуството на телевизиската екипа и во неколку наврати тој ни засмета во вршење на нашата задача. Каже ни Маријан, зашто бегате од нас? Зашто не кажувате? Зашто сакате да се полекати? Не ми го ти тргај микрофонот. Кој си ти да ми го тргаш микрофонот? Маријан, кажи ми. Зашто сакаш да се разведеш од Маријан? Се тргнете да значи, во ова, на рад. Може тужба да ви пратам зашо ми не ме допирајте. Не ме допирајте. Тргнете се. Маријан, кажи ми зашто сакаш да се кукавичка, зашто молчиш? Маријан, кажи, не бегај. Мајката на Назми Раймонда Маджари веќе еден месец престојува во Кавадарци за одблизу да го следи судскиот процес на незината керка. Изјави дека правдата ќе ја бара и во Албанија. По судењето јас одам во албанската полиција. Тој мисли дека ако тука може да добие судење, но ја ќе му покажам во Албанија. Утре станува веќе еден месец дека сум тука. Ја оставив куќата и семејството, мојот 70 годишен маж. Адвокатката на Назми е Даниела Илиева истакна дека судот донел еднострена одлука. Рочиштето заврши малку чудно, по многу брза постапка. Без да се, по моје гледиште, фактичка состојба утврди целосно. Не се знае како ќе заврши судбината на Назмени судските лавиринти, но познато е дека незиното двегодишно дете кое го родила и го израснала нема да биде со неа. Таа утре повторно ќе се појави пред судот бидејќи против неа е покрената пријава поради истекот на времетрајањето за престој во Македонија. Во акцијска контрола на татовската полиција во угостителскиот клуб Енерџи клуб кој се наоѓа на излезот од Тетово кон Сарачино, а во собственост на 45 годишниот тетовец, биле затекнати 12 девојки од други држави и една македонка кои работеле како танчерки. Пет од нив биле од Србија и Албанија, а по една од Бугарија и Хрватска. Танчерките биле на возраст од 18 до 31 година. Собственикот на објектот и танчерките биле приведени и задржани во секторот за внатрешни работи Тетово. Подоцна тие се предадени на тамошна постапка во Уцекот за прекограничен криминал и миграции. Вчерашната акцијска контрола беше во рамките на активностите за откривање и санкционирање на странски државјани кои непријавено предстојуваат во државата, а најчесто работат во угостителски објекти како пејачки, танчерки и келнерки, информираат од СВР Тетово. Царинските службеници од Оделенијето за оперативни работи вчера на Табановци спречиле убит за шверц на околу 4,5 килограми марихуана. Според информациите од Царинската управа, при деталната контрола со помош на царинско куче, во автомобил марка Audi A6 во специјално направен бункер пронајдени се три пакувања наполнети со марихуана. Автомобилот бил управуван од страна на албански државјанин кој патувал заедно со сопругата и две малолетни деца. Од спроведените предистражни мерки утврдено е дека пакетите биле на тоа товарени во Албанија, област Лушње и истите биле наменети за западноевропскиот пазар. Пријавениот ја транспортирал марихуаната за одреден паричен надомест кој требало да му биде исплатен откако ќе ја предаде на лице во Германија. Вредноста на оваа количина на наркопазарот на Големо би достигнал до 27 милијади евра. Во Македонија нема владење на правото. Според ДПА, судството е партизирано и политизирано. Според пратеникот Орхан Ибраими, дуи 12 години раководи со Министерството за правда, а нема спроведено никакви реформи. Македонија не заостанува за земјите од регионот кога се во прашање реформите во судството. Беа дел од констатациите на денешната расправа на тема како до европско судство. Вице-премиерот за евроинтеграција Фатмир Бесими посочи дека секој судија треба да биде независен и транспарентен во создавањето правда и еднаквост за сите граѓани и субјекти во земјата. Треба да создадеме судство каде ќе важат принципите на независност, на непристрасност и судски интегритет. За кое судство говориме, праша Орхан Ибраими од ДПА. Според него во Македонија нема владење на правото. Судството, како што рече Ибраими, е партизирано и политизирано. Пратеникот од ДПА имаше забелешки на раководството на ДУИ, за кое, како што рече, 12 години раководи со Министерството за правда, а нема спроведено никакви реформи. Пре спрнгулен шиптарт,
Зошто се иселуваат албанците? Зошто се убиваат? Кој ги тера на иселување албанците? Зошто се случува масовно труење? Зарем ова не ве асоцира на диктатурите на Асад во Сирија и Садам Хусеин? Имаме судска власт која е преполна со инкриминирани судии и обвинители, рече Ибраими. Ние сега имаме тука пратеници кои го прекршиле изборниот процес, влегле со оружје на изборните места. Имаме министер кој е под истрага од американските институции за корупција за аферата Мађар Телеком. Според него треба итно да се донесе закон за декриминализација на политиката. Лидија Димова од СДСМ изрази незадоволство поради, како што ги нарече, постојаните кучници со кои се соочува специјалното јавно обвинителство. Ево законот кој што го предложи господјата Катица Јанева не успеа да помине, нема соработка со власта. Незиното излагање потикна реакција кај Марија Ангелова од ВМРО-ДПМН. И декутантно е да зборуваме дека специјалната јавно обвинителка не може да работи сега и да функционира заради тоа што таа нема кафе куварка или нема хигиеничарка, а она што треба да ја доставено, а тоа се прислушкуваните разговори, се уште не се кај не се. Судскиот систем не почива на специјалното јавно обвинителство, посочи Ангелова. Лилјана Поповска од дом констатираше дека имаме дефектен судско обвинителски процес, а затворите според неа се преполни. МВР мора да се професионализира и департизира, изјави министерот Оливер Спасовски по денешната средба со вице-премиерот Фатмир Бесими. Според Спасовски, потребен е нов закон со кој ќе се овозможи контролирано следење на телекомуникациите. Министерството за внатрешни работи мора да се професионализира и департизира, потенцираше министерот Оливер Спасовски по денешната средба со вице-премиерот за евроинтеграција Фатмир Бесими. Според него, еден од главните приоритети, нотирано во извештајот на Европската комисија, е следењето на телекомуникациите. Спасовски вели дека за таа цел потребен е нов европски закон кој ќе овозможи контролирано следење на телекомуникациите. Ние како министерство за внатрешни работи сме најзинтересирани во тој дел да навистина следењето на комуникациите биде уредено по најдобрата европска пракса со носење на нов закон за следење на комуникации во кој што ќе се направат механизми за контрола и во кој што навистина ќе имаме систем кој што ќе може да функционира нормално за потребите на Република Македонија, при тоа да не биде злоупотребен. Министерот Спасовски ја потенцираше бескомпромисната борба против организираниот криминал, како и формирањето на Техничко-оперативен центар за борба против овој вид на криминал. Вице-премиерот Фатмир Бесими рече дека Македонија треба да даде јасна порака со конкретни резултати, затоа што според него, нашата држава ќе биде во центарот на вниманието на Европската комисија веднаш по изборите. Европска комисија, после изборите во текот на годината, повторно ќе се вратат на резултатите во Република Македонија, затоа е важно ние сега на вакви состаноци да одиме по-конкретно во однос на препораките за идните реформски приоритети и што е направено во овој период во областа на Министерството за внатрешни работи, како што се спомна делот на комуникација, потоа во однос на делот на надлежностите што се однесуваат во што произлегуваат од изборниот законник и гласачкиот список. Инаку, според извештајот на Европската комисија, поврзан за скандалот со прислушувањето во делот за итни реформи, се бара УБК да нема пристап во техничката опрема која овозможува следење на телекомуникациите. Исто така се бара обезбедување соодветна обука за персоналот со цел заштита на личните податоци и основните човекови права. Специјалната јавна обвинителка Катица Јанева ќе одлучува за паричните додатоци на специјалните јавни обвинители, одлучи Собраниската комисија за политички систем. Амандманот го поднесе владеачкото мнозинство по критиките кои беа упатени од Јанева дека со законот за плати на јавните обвинители се врши упад во автономијата на специјалното јавно обвинителство. За додатоците за работа од висок ризик на специјалните обвинители ќе одлучува првиот човек на специјалното обвинителство Катица Јанева. Така денеска гласа мнозинството пратеници на Собраниската комисија за политички систем по реакцијата на Јанева дека со предлог законот за платите на јавните обвинители се врши упад во автономијата на ово обвинителство. Рената Дескоска од СДСМ рече дека владеачкото мнозинство ретерира од првичната позиција на владата, а тоа е да го стави специјалното јавно обвинителство под капата на републичкиот обвинител Марко Зврлевски. Во тој обид, рече Дескоска, се изедначува статусот на основното јавно обвинителство за гонење организиран криминал и корупција.
Владата со овој предлог, односно сега владеачкото мнозинство, се обидува да направи знак на равенство, бидејќи очигледно притисокот на јавноста е дека мора да ја исклучи Катица Јанева од да биде под капата на Марко Зврлевски, но за да ја задоволи суетата на обвинителството на за организиран криминал, прави изедначување каде што е недозволено. Кенан Хасипи од Демократската партија на турците праша што ќе се случува со оние предмети што нема да бидат под надлежност на специјалното обвинителство. Значи, овде се однесува за надокнада за ризик на работа. 6 бе многу деците. Тоа значи дека, по вашата логика, основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал, за разлика од специјалното јавно обвинителство, не е изложено на никаков ризик. Дека гонењето на криминали од тој тип не се ризичи. Што е доброто во решението? Што начинот на утврдувањето, висината, на кој начин тоа ќе се доделува, пак се остава на раководителите. Пратеникот на ДУИ Рафи Салити рече дека собранието треба да е слуга на специјалното обвинителство, а не преку поднесување амандмани да сака да оствари влијание врз него. Според мен е разумно специјалното јавно обвинителство да му се обрати на собранието доколку има потреба од повеќе пари. На денешната собраниска комисија беше усвоен амандманот со кој на јавниот обвинител за гонење на организиран криминал Јови Илиевски исто така му се возможува тој да одлучува за додатоците на обвинителите во јавното обвинителство за гонење на организиран криминал. Нема веќе со реплики. Нема секогаш имаме пракса, значи додиме може да заборава се. Денеска на правниот факултет се одржа симулација на судско ручиште за убиството на 23-годишниот Марти Нешковски. Врвот на власта прогласен за виновен за прикривање на убиство. Потребна политичка одговорност бидејќи во едно демократско општество каде што влада е законот, нејзините функционери не треба да го кријат сторенато убиство, велат учесниците. Со снимки од така наречените бомби на опозицијата поврзани со убиството на Марти Нешковски, каде се слуша разговор помеѓу премиерот Груевски, поранешната министерка за внатрешни работи Јанкуловска и поранешниот директор на УБК Сашо Мијалков, се одржа симулација на судење на правниот факултет Јустинијан I во Скопје, организирано така наречениот Народен суд Трибунис Цивилис. На настанот беше испратена порака за правичност во врска со убиството на Мартин Нешковски. Потребна е и политичка одговорност, бидејќи во едно демократско општество каде што влада е законот. Функционерите не треба да кријат убиства, туку треба да го спроведуваат законот, рекоа учесниците. Организаторите велат дека ќе продолжат да одржуваат симулирани судски рочишта за кривичните дела, изборни нерегуларности, но и за други дела. Додадоа дека на ваков ироничен начин ќе можат да се изразат и да ги покажат неправилностите сторени врз граѓаните по долго време. Во перспектива планираме да направиме повеќе сесии кои што се поврзани пред се со кривичните дела околу изборите, потоа особено важен ќе биде аспектот на расправањето на криминалот на молчењето, така наречена концепција за crime of silence, кој што е дел од концепциите за транзицијската правда. Убиството на Марти Нешковски се случи на 6. јуни 2011 година во центарот на Скопје, додека се празнуваше изборната победа на ВМРО-ДПМН на предвремените парламентарни избори. За убиството беше осуден припадник на специјалната единица на полицијата Игор Спасов. Се организира и бројни протести на граѓаните, каде бара политичка одговорност. Градоначалникот на Општина Центар Андреј Жерновски поднесе барање до Министерството за образование и наука од понеделник децата да не одат на училиште поради големата загаденост на воздухот. Градоначалникот на Скопје пак, Коце Трајановски, вели дека се обидуваат максимално да го намалат степенот на загаденост во Скопје. Загаденоста на воздухот во Скопје го натера градоначалникот на Општина Центар Андреј Жерновски да поднесе барање до Министерството за затварање на училиштата во главниот град и зимскиот распуст да почне веќе во понеделник. Тој рече дека ова барање е поднесено по добиените резултати од анализата на мерењето на воздухот, кои покажуваат дека во последните 10 дена степенот на загадување е многу висок. Денес купатив барање до Министерството за образование и наука за децата од 7 основни училишта во Општина Центар
распустот за започне од понеделник, значи од 28.12. оваа година. Ова барање дојде како резултат од испитувањата кои што самото Министерство за животна средина ги направи и констатираше дека загадувањето во општиниот центар измејатија 10 дена е од 4 до 6 пати поголем од дозволеното. Жерновски војно апелираше доколку состојбата со загадувањето не се подобри, учениците и по 21 јануари да не посетуваат настава. Градоначалникот на град Скопје Коце Трајановски не сакаше да го коментира барањето на Жерновски, но според него, градските власти прават максимални напори да ја подобрат ситуацијата со загадувањето на воздухот. Оваа година почнеме со калциум магнезиум ацетат, за кој што се опремени повеќе од 8 возила во јавното предпријатие комунална хигиена. И секогаш кога се исполните условите за нанесување на калциум магнезиум ацетат, градот Скопје, значи интервенира секоја вечер и навечер во некаде во после 20 часот или 19 и во утринските часови некаде околу 5 до 6 часот во значи нанесувањето. Нанесувањето се врши во неколку општини, тоа се и во општина Центар, и во општина Аеродром, и со некаде Фатена и општина Газиево. Во меѓувреме, податоците за загадувањето во последните 24 часа покажуваат висок степен на загаденост на воздухот во општините Центар, Гази Баба, како и другите населби во Скопје. Според министерот за образование и наука Абдулаки Мадеми, новиот универзитет Мајка Тереза во Скопје се очекува да добие зелено светло и од парламентот и да почне со настава на редната академска година. Тој во дебатата од емисијата Клик Плус на ТВ21 изрази задоволство што, како што рече, немало негативни реакции за овој проект. Министерот за образование и наука Абдулаки Мадеми истакна дека новиот универзитет Мајка Тереза во Скопје се очекува да добие зелено светло и од парламентот и да почне со настава на редната академска година. Тој ова го изјави во дебатната емисија Клик Плус на ТВ21, изразувајќи задоволство како што рече што немало негативни реакции за овој проект. Првично на универзитетот ќе се студира на албански јазик, но за тие предмети каде нема албански кадар, предавањата ќе бидат на македонски јазик, бидејќи не е грев да се учи на македонски јазик. Според министерот Адеми на универзитетот ќе се студира на албански јазик. Поради недостиг на професионални кадри, некои предмети ќе се изучуваат и на македонски јазик. На владината седница присуствуваа сите министри и ниеден од нив не гласаше против проектот. Сега за сега не очекувам реакции во парламентот. Немам никаква најава за негативни реакции, ниту од албанската опозиција. Што се однесува до Државниот Тетовски универзитет со новите законски промени, министерот Адеми рече дека ќе се именува Тетовскиот универзитет и идната година е обезбеден двојно поголем буџет. Адеми рече дека ќе има промени и дополнување на буџетот и со ребалансот ќе бидат предвидени средства за финансирање на АУС. Иако пред само 10 дена беше пуштен во употреба оделот за белодробни заболувања кај децата на клиниката во Козле, се уште не е пуштен во функција. Новата клиника за белодробни заболувања во Козле се уште е затворена за пациентите, иако имаше свечено отварање. Веројатно причина за тоа што оваа клиника се уште не функционира се несогласувањата помеѓу раководителите на клиниката и Министерството за здравство. Нашата екипа се обиде да контактира со раководителите на оваа клиника, но обидот заврши безуспешно. ТВ21 уште пред официјалното отворање најави дека отварањето на овој објект е заложник на албанскиот јазик. Иако поминаа 10 дена откако премиерот и министерот за здравство беа на отварањето на клиниката, таа и денес е затворена. Еден од раководителите Рија Талими пред неколку дена најави дека по неговата реакција, таблата на македонски јазик ќе биде заменета со двојазична. Сепак, од тогаш до денес, ништо не е сменето. Како што гледате, внатре генерално е спроведена двојазичноста во сите соби и во сите други простории. Надписот на таблата на клиниката е одложен за да се направи табла со двата јазици. На спиталим пак у анулю, парка сишчи двојот диджуси. Но сега директорот Алими е недостапен да ни објасни зошто оваа клиника за деца се уште не работи. Од друга страна, иако во внатрешноста на клиниката максимално се почитува двојазичноста, таблата на влезот не е според овој принцип.
Набавката на лекови за неколку групи на малигни заболувања ги раскара претениците од власта и опозицијата. Предложените измени на законот од група претеници од ВМРО-ДПМН, со кои треба да се набават овие лекови, не се прифатливи за опозицијата, затоа што според нив се врши селективна набавка само за одредена група пациенти. Од опозицијата бараа до прецизирање со поднесување на амандмани. Предложените законски измени од група пратеници од ВМРО-ДПМН за набавка на лекови предизвика бурна расправа во Матичната комисија за здравство. За пратениците од опозицијата овој закон е селективен затоа што според нив опфаќа неколку малигни заболувања и не ги покрива сите групи заболени пациенти. За нив неприфатливо е набавката на лековите да ги врши Агенцијата за лекови, туку Министерството за здравство. Од опозицијата додаваат дека не е вистина дека овој закон нема да повлече финансиски импликации од буџетот затоа што се работи за скапи препарати од неколку илјади евра. Ова е чиста политика за која ви зборувам, па тоа е чиста дискриминација на пациентите. И зошто законот да биде една година да има важност? Зарем не е пак ова во пресрет на предизборите? Не е ова глуби. Дали ова, дозволете, не ви дадов збор, дозволете. Кој истражување, какво истражување, на колку пациенти истражувањето, дајте ги податоците. Не е толку важно кој е врши набавката и на кој начин. Ниту се работи за популистичко решение, туку за измена на членот закон со кој се овозможат лекови за оние на кои им е најпотребно. Е ставот на предлагачите од ВМРО-ДПМН. Тие додаваа дека потребата од овие лекови произлегла по претходно барање на група граѓани и дека се работи за препарати од прва линија кои веќе се користат во соседните држави. Ја се сваќам вашата работа, но некогаш животот не трпи. Не смееме да имаме бариери, затоа што ја затоа кажам. Не е задкулисно нешто да се направи во однос на некои работи, него едноставно на некои пациенти ургентно му треба. Ние тој лек не можеме да го донесеме како држава. Не можеме. Значи има желба да го даде фармацевската компанија. Министерството ресорно не прави овај проблем, а пациентот го чека лекот. Сепак претениците од СДСМ се изјаснија дека не го прифаќаат понуденото решение и ги поднесат амандмани по кои комисијата дополнително ќе треба да расправа. Афера со лични карти. Дали МВР фалсификувало исправи? Правдата во Македонија на тест. 12 години министер Албанец, реформи нема. Болницата Козле затворена. Дали проблемот е во албанскиот јазик? Приведени 13 девојки. Најголем дел од нив од Србија и Албанија. We'll be right back.
Тоа беше информативниот магазин на ТВ21. Останете со нас, имајте пријатна вечер.